Како никогаш досега, во здравствената инфраструктура во тек е инвестициски циклус во вредност од 74,6 милиони евра. Во тек се финалните градежни работи за надворешно и внатрешно реновирање на Општа болница во Велес, кое опфати реновирање на фасадата, реновирање на неколку оделенија. Инвестицијата е во вредност од 21 милион денари. Исто така, во тек е изградба на нова клиничка болница во Штип. После 80 години отпочната е темелна реконструкција на УК за хируршки болести Свети Наум Охридски, што е инвестиција од 125 милиони денари. Во ГОП 8 септември во тек е изградба на бункер за нов акцелератор. Инвестиција од 50 милиони денари, која треба да финализира во вториот квартал на годината. Се работи и на реновирање и адаптација на објектот на специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо, инвестиција вредна од 215 милиони денари. Тоа што ВМРО-ДПМНЕ го ветува пред граѓаните, гледаме дека тоа и се реализира.